Го продолжуваме серијалот на разговори со деканите, продеканите на Универзитетот Гоце Делчев. Денеска сме на Машинскиот факултет. Разговараме со професор доктор Дејан Мираковски, кој што е декан на овој факултет, на Машинскиот факултет. Конкурсот објавен е, на кои студентски програми и колку студенти запишуваат оваа година? Значи, оваа година имаме една мала новост, тоа е Кочани, значи во наставниот центар во Кочани запишуваме студенти на насоката производно машинство, повеќе беше на инсистирање на стопанството, бидејќи тој дел има неколку субјекта што се бават со автомобилска индустрија, преработка на метали и така натаму. Значи, и на нивни барање и наши согледувања ја додадовме Кочани, така да имаме сега 4 центри, Штип, Струмица, Кочани и Виница. Во сите 4 центри запишуваме во Струмица на транспорт, организација и логистика. Смерот имаме 30 студенти редовни, 10 во со кофинансирање и 10 вонредни. Во Штип истите бројки, но на производно машинство. Во Кочани исто така истите бројки, по 30 студенти, 10 и 10, а на насока исто така производно машинство, а во Виница по 20 студенти на двете насоки. И транспорт, организација, логистика и производно машинство. Или вкупно 230 студенти оваа година. Кои се областите што се изучуваат на Машинскиот факултет? Чисто да ги запознаеме оние матуранти, да речам, кои што може би не се детално запознати. Значи, тоа е класичен инженерски факултет, кој што фокусот го става пред се на производно машинство, каде што имаме доста искусен кадар, значи луѓе дојдени од индустријата у настава, кои што имаат богато реноме и како професионалци у индустријата и како наставници, и генерално ги проучуваат процесите на преработка на материјали и процесите на изработка на делови, машини и така натаму. Значи, тоа е у секторот на производно машинство, додека транспорт, организација и логистика, значи, се фокусира повеќе на организација на производство, процесите потребни за да се оствари тоа производство, вклучително, нели, складирање, ланци на снабдување и така натаму. Значи, повеќе на организационен аспект. Во секој случај, значи, стрикно инженерски студиум, кој што е многу баран, и двата студиума многу барани на пазар. Покрај теоријата, знам дека посветувате исклучително внимание и на праксата. Колку студентите ги вклучувате во тоа? Значи, комплетно сите студенти, согласно прописите на универзитетот, се вклучени во практична настава, при што дополнително, значи, ние имаме договори со голем број на фирми во сите градови кај што функционираме и со многу реномирани производни предпријатија. Значи, на нашите студенти има овозможено, пример, да посетува пракса у Инокс Руен, што е фирма специализирана за изработка на резервни делови за автомобилска индустрија, и у многу други слични, да не ги сега сите споменувам, многу други слични компании специализирани стрикно за изработка на машински делови, за изработка на делови за автомобилската индустрија. Значи, тоа се одвива редовно, континуиран процес на утекот на наставата, а дополнително имаат и задолжителна летна пракса, која мора да ја поминат согласно прописите и да донесат дневник за изведената летна пракса. Имаше и неколку организирани екскурзии, например, посета на погоните на Drexler Mayer, посета на погоните на Рек Битола, на поголеми други предпријатија, у кои што ваквиот кадар може да најде своја вработување. Да, ги вклучувате ли студентите? Вие сте познати на некој начин по современите лаборатории кои што ги поседувате како факултет и по истражувањата кои што ги правите во соработка со индустријата. Ги вклучувате ли студентите, да речеме, во овие истражувања и во која насока се одвиваат тие истражувања? Генерално, студентите, значи, од погорните години, тие што изразат желба, се вклучени преку помагање, например, учество во прибирање на податоци, анкетирање ако се работи на некои поголеми проекти, обработка на податоците. Имаме студенти, посебно тоа се од погорните циклуси, од втор циклус на студирање, кои што се целосно вклучени, кои што работат, например, самостојно делови од проекти со подршка на лабораторијата. Се во последно време
врз основа на договорот за соработка со Машински факултет во Скопје имаме дополнителни ресурси, значи ги користиме и нивните лаборатории, неколку наши студенти работат таму со реномирани професори во оваа област и сметам дека тука има простор за подобрување. Сигурно, меѓутоа насоките ќе работиме да уште повеќе ги вклучиме студентите да можат директно преку научно-истражувачките проекти да добијат нови знаења малку пошироко од тоа што нели го нуди стандардниот начин на студирање. Конкретно на какви истражувања работите вие како факултет за да им биде појасно и на самите студенти во што би можеле да се вклучат? Па, у моментот има неколку, има 2-3 активни научно-истражувачки проекти, генерално фокусирани, например, околу техниката на обработка на металите за да се добие соодветен производ. Тоа го работат заедно со Машински факултет во Скопје и мислам дека е фабриката за автоделови Руен. Дополнително, значи, сите секојдневно се работи, значи, на проекти поврзани со индустријата, да кажам, од студии за заштита на животна средина до одредени мерења, например, на амбиентални параметри и така натаму, Машински и ФПТ на заедно и лабораторијата на Земјоделски факултет за животна средина и заштита на растенијата. Значи, еден доста динамичен и интердисциплинарен пристап, у кој што се вклучени многу луѓе од различни области. Ние у моментот еве доработивме еден дел од лабораторија, уште една лабораторија веќе спремна, ја заврши постапката за акредитација и очекуваме во секој момент тоа целосно да биде и формализирано. Значи, имаме доста динамична работа у тој правец и сите што сакаат да се вклучат ќе бидат добре дојдени. Така, Машинскиот факултет е дел од техничките факултети кои што обично важат, нели, за потешки факултети, па студентите може би помалку избираат, меѓутоа јас имам чувство дека се повеќе се избираат техничките факултети. Каков е трендот кај вас? Значи, ние генерално уписната политика ни е таква да не можеме и да дозволиме големи бројки, така што во досегашните години имаме нагорен тренд и речи се целосно ги исполнуваме квотите кои што ги распишуваме. Посебно во Штип и во Струмица има доста голем интерес. Јас сметам дека децата добро избираат и дека треба да се насочат кон техничките струки од повеќе причини. Прво, не е тешко тоа што се сака. Значи, ако сакате нешто да постигнете, верувам, со малку поголем напор, дека ќе успеат да ги надминат сите проблеми поврзани со учењето, тука се и наставниците да им помогнат, значи ние сега разработивме неколку, како да кажам, програми за дополнителна помош, например, да имаат дополнително асистенти за математика, дополнително асистенти за нумеричка, да работат повеќе, исто нумеричка математика, оние предмети кои што се малку потешко да се работат повеќе преку вежби и примери, за да им се доближи на студентите, да можат полесно да ги совладат. И јас се надевам дека тоа нема да им биде проблем. Уверен сум дека нема да им биде проблем, а од друга страна им се отвараат вратите за многу по-квалитетна кариера. Да, токму тоа сакав да ја прашам, според вашите анализи на пазарот на труд, предпоставам дека и од самите контакти вие сте и човек од пракса, колку се потребни овој тип на професионалци како профили на пазарот на труд? Тоа го слушаме секој ден и од агенциите за вработување, значи од овластените институции и од самата индустрија, значи инженерскиот кадар е доста дефицитарен у сите области кои што ги покрива и покриваат овие струки, дефицитарен до таа мерка да скоро и нема незапослени инженери. Ние имаше скоро одредени анкети преку алумни клубот, тие направија некој напори да ги контактира студентите, до сега сите дипломирани на Машински факултет се запослени, значи ние имаме 100% на некоја вработливост, да кажем, на студентите, иако кај нас се работи уште за многу мал број на дипломирани, за да би било тоа некоја меродавно. Ни Машински има десетина дипломирани, пошто се работи и за нов факултет. Меѓутоа, у секој случај, општата вработливост на студентите е многу поголема од техничките струки, отколку од обштествените струки, затоа што имаме и многу поголем број на луѓе во тој сектор, а местата за вработување се ограничени. Обратно, тука со новите инвестиции кои што се промовирани, странските инвестиции, со самиот па и генерално и услужните дејности, инженерите стануваа се побарани затоа што
процесите стануваат автоматизирани, системите на работа се пософистицирани и необходни се специјалисти кои што ќе можат да бидат обучени да ги совладаат тие проблеми. И затоа мислам дека инженерските струки имаат добра перспектива. И у Македонија, за жал, и многу од нив заминуваат устранство, многу млад кадар. Меѓутоа, вработливоста со сигурност ќе им биде речиси загарантирана. Така, спомнавте дека соработувате со Скопскиот факултет. Каква е соработката со другите факултети од вашата струка? Значи, ние имаме договор со Машински факултет Скопје, кој што е најголема институција во оваа сфера у државата, со начални контакти и соработка имаме и со Машински факултет од Битола. Се имаме на некој начин и размена на кадар, еден наш наставник замина таму, додека мислам дека оваа година и двајца нивни наставници ќе учествуваат у нашите студиски програми. Генерално можам да оценам на ниво на држава дека имаме добра соработка. Например, Машински факултет Скопје, голем број искусни наставници, што многу ни значи, ни партиципираат у наставата, многу значи, верувам, и за квалитетот на наставата и за нивото на учење кое што го добиваат студентите. Од друга страна, со неколку институции и надвор од Македонија имаме соработка, благодарение тука на ФПТН, тие почнаа, например, со Лјубљана, почнаа одредени активности, така да ние заедно со нив настапивме и мислам дека и имаме од на ниво на универзитетот, ректоратот има договори со факултетите во Република Бугарија. Сега скоро подпишавме и ние директен договор меѓу факултетите, Техничкиот факултет во Софија и Машинскиот факултет при УГД. Исто така имаме нов договор и со специализиран, како да кажем, коледж или школа за сервисирање на автомобили од Република Бугарија во рамките на Софискиот универзитет. Ја се надевам дека тоа ќе се продлабочува. За сега уште сме на ниво на балканско ниво, да кажем, на регионално ниво. Меѓутоа имаме млад кадар, кој што и надвор школуван, значи има добри контакти и верувам дека тие работи полека ќе се подобро. Така, вие сте дел од менеджментот на овој факултет. Кои се генерално плановите за развој на Машинскиот факултет? Па, наша цел у прв ред е да привлечеме, да станеме атрактивни за добри млади кадри, кои што, нели, прво преку асистенти, докторанти, а понатамо и како наставен кадар со полно работно време би можеле да бидат вклучени. Тука има доста потешкоти за тоа што, као што нема инженери на пазарот, нема многу инженери ни за у академската заедница, кои би се вклучили у тие процеси. И генерално сме фокусирани сите добри студенти или магистранти да пробаме да ги задржиме да работат со нас, па постепено, зависно од условите, нели, и потребите, да бидат вклучени и у наставата. За жал, доста тешко оди процесот на регрутирање на нови луѓе. Пак и кажам, не е само кај нас, тоа е на ниво на сите технички струки, верувам, у Република Македонија, значи доста лимитиран е изборот. Меѓутоа, ние упорно работиме, веќе има и неколку наши, значи имаме еден наш асистент што стана доцент. Полека-полека тие работи ќе се стабилизираат, планираме проширување на кадарот, а и преку организација или реорганизација интерна на факултетите кај нас, ќе пробаме да ги покриеме од техничките струки, ќе пробаме да ги покриеме сите непокриени области и на некој начин да ги искористиме ресурсите заедно. Зборувам со факултетот за природни и технички науки, технолошко-технички од електрофакултетот, да пробаме да ги искористиме ресурсите до максимум преку заеднички предавања, вежби и така натаму, и размена на професорите интерно. Се надевам дека и тука и државата ќе помогне да ни овозможи да мотивираме, да регрутираме поголем број млади луѓе, кои у иднина тие што успеат, нели, ќе продолжат као наставен кадар, а другите ќе си најдат одреден интерес, може би, надвор од академската заедница. Декан, ви благодарам за разговорот и посакувам многу успех и што повеќе студенти. Благодарам и на вас.